Вујко од Америка плаќа. Димитар Ковачевски, кој работната посета на Соединетите држави ја претвори во семејна екскурзија, сега се правда. Децата биле кај вујко им, додека тој со сопругата одел по приеми и настани. Премиерот не одговори конкретно во кое својство биле синот и ќерката во Америка, каде спиеле, дали патувале со ВИП третман. Зад камерите се повика на вујко од Америка, а пред камерите не заборави да каже дека работната посета била многу важна и успешна. За тоа кој платил, на премиерот не му се дослушуваше. Второто прашање. Сепак, Ковачевски е дециден. За децата не се трошеле народни пари. На патувањата на кои што јас одам, зависно од поканата и од протоколот, како што е случајот и со други претставници на власти од други држави и од кај нас, сум придружуван од мојата сопруга, зависно од тоа дали има покана и настан на кој што присуствува, како што беше случајот сега во Обединетите нации, исто како што беше случај минатата година во Обединетите нации, а патувањата, приватните патувања на другите членови на моето семејство, тие никогаш не биле на сметка на буџетот на Република Северна Македонија. Семејството Ковачевски биле на гости деновиве, но ниту премиерот, ниту од владата не одговараат дали вујкото платил се, авионски карти, како била поделена сметката во хотелот, ако за премиерот плаќа државата, а за децата некој друг, дали имало и колку чинел ВИП третманот на аеродромите, дали било ангажирано дополнително обезбедување. Втор ден како Алфа се обидува да добие конкретни одговори од владата, но попусто. Портпаролот Мухамед Хоџа денеска се одважи и конечно крена на телефон. Ни кажа дека чекал да види што ќе изјави премиерот, а потоа и тој ќе ни испрател официјален одговор. Сепак, таков одговор не добивме. Во Америка Ковачевски замина со цело семејство, сопругата, ќерката и синот, а лани во Рим и Ватикан на аудиенција кај папата ја поведе само ќерка си. Тогаш се правдаше дека таа била дел од протоколот.